Во овој случај е многу битно да се утврди за каков договор станува збор. Дали е тоа коинвеститорски договор, дали е договор за купопродажба на стан од нова зграда или од стара зграда. Со тоа што ова повеќе би спаднало во доменот на право на сопственост и други стварни права, но сепак лицето при склучување на вакви договори мора секогаш да внимава на договорните одредби, бидејќи градителот во овој случај може да ги направи одредбите кои што би биле многу повеќе во негова полза отколку на лицето кое што го купува станот. Од таа причина, бидејќи договорот мора да биде прегледан и да се оцени од стручно лице, во случајов адвокат, најдобро е лицето најпрво да се обрати кај адвокатот, каде што ќе се утврди за каков договор станува збор, а потоа доколку не може да ги реши работите со самиот градител, во тој случај да поведе судска постапка. А за оној период додека лицето било под кирија, било спречено од инвеститорот да се всели во станот, односно тој го пробил рокот за вселување, тој може по судски пат да бара надомест за штета во тие месеци додека тој плаќал кирија, а во кој градителот паднал во дотоцнување.